што се однесува до Топлана Север, ние како компанија минатата година склучивме договор со Топлана Север, договор за делово техничка соработка, кој што ист договор формално правно не е дозавршен заради тоа што нивниот собственик, Топлификација АД Север, се уште тој договор не го има подпишано и не ги има дадено потребните гаранции за обезбедување на средствата кои што претходната година ги дадовме во за набавка на природен газ и тоа се негде околу 23 милиони денари. Ги известивме во неколку наврати Топлана Север дека треба да се заврши претходниот циклус, односно тие средства треба да се вратат кон ЕСМА, а ЕСМА да ги врати преку посебната наменска сметка во буџетот, затоа што тие 6 милиони евра минатата година од владата беа испорачани до ЕСМА за менаџирање на топлинската енергија.